Роберт Кіосакі вели дека можностите се бучава околу нас. Дали вие ја слушате таа бучава? Ти како татко, и како семен човек, и како другар, и како обштествен дејец, ти мораш да, джентлменот, да штити, да овозможи и да придонесе нова вредност да створи. Тоа е джентлменот. Ама предуслов за тоа е слободен човек. Мудрите мисли ги среќаваме секојдневно и на секаде околу нас. Мислам дека е време конечно да почнеме да ги применуваме. А за повеќе мисли и за повеќе совети останете со Gentleman Magazine и Македонската телевизија.